многу горливо, многу чувствително, каде што сите ние сме заинтересирани, уклучително и вие останатите и во политичките партии и во владините структури, за намалување на бројот на смртноста на доенчињата и на родилките. Веќе определивме буџетски средства, дополнително имаме ангажман на странски, односно на делот на УСАИД ли, не знам од кој се, во делот кој што работат за намалување на смртноста на родилките и новороденчињата. Прво, важно е да соопштиме што во суштина се случува. Ако до 24-тиот месец, така беше? Не, не, до 24-та недела. Извинете се, јас учам во овие работи заради тоа што влегов во суштината, податоците сите не убиваат, буквално се убиствени, и го кажуваат стручните луѓе, но тоа мораме сега во пракса да го покажеме. Кога е во Европа објасниво што значи процент на смртност, а како е тоа кај нас. Истовремено, што е тоа што можеме ние сите да го подобриме од секој аспект и во заштита на мајката и во заштита на бебенцето. Одобривме дополнително 2,5 милиони пари од буџетот сега со репрограм внатрешно, за да прифатиме еден ваков проект кој што ни нуди 2 милиона и 200 грант и веќе влегоа заедно со гинекологија, со детската клиника и со сите да работат на оваа прашање и верувам дека ќе покажеме успех заради тоа што проектот е замислен со практично решавање, едукација и практична имплементација во самиот процес на негување на мајката, при бременоста и при актот на породување на самото детенце. Верувам дека ќе покажеме резултати. Деталите не ги знам точно стручно да ги објаснам, но знам дека може, овде е ангажирана Дита или Афродита, го води проектот, може знаете од која организација е. Не знам точно да кажам, но и директорката на гинекологија. Обезбедивме милион и 200 од Министерството за здравство и милион и 200 дополнително пари најдовме од буџетот на премиерот или од генералниот секретаријат, за да го поддржиме ваквиот проект, во кој што благонаклонето очекуваме сериозни ефекти.